Тако сте видели на земле видел точко Т5, тој стиг с меѓународним морем. И до тја сега парцела као море, словенска парцела. Кај смо ми добили? Ми смо изгубили. И ни рес кај господ Пахор говори, да е он дал блокаду, он е дал, тоа е била тактична потеза. Он е за дево издал. Кога сме била во хотело во Бетнави, смо вам понудили соделување, ви сте, кај сте наредили? Послушали сте клиц Хилари Клинтон, ја? Ки вам е рекла да нас не умири. То сте ви наредил. А сте ви пресего ЗДА, а сте ви пресего Република Словенија. То мене занима. Кога се поговарил с Хилари Клинтон, али с вами? А се пришел с Любљане к вам на поговор, али к неј? Ви сте се поговарали с меној во Марибор, ампак по телефону сте се поговарали, то ме не занима, кај вам го читал, ме не занима словенски интереси. Ви сте се па по телефону, кај изказујате пеше Викиликса, поговарали за Хилари Клинтон. И со те депеше јавно објавлен. Поговарал с цело меднародно скупност. Захтевала е од вас да умирите тако именуване словенски националисти. Је рез, али ни рез. При арбитражи смо. Ама што ке што за почување во НАТО? Се ни важно. Што е за блокада Република Хрваќска? Нам е било, а лако појасним, нам е било изјемнега помена да марца одлучиту о устопу Хрваќска во НАТО спремемо, кер би сицер заврниту устопа во часу блокаде заради Европска Унија деловала кот убиство фронтална политика Словенија против Хрваќска. То па ни било рез. Ми смо само хотели правично мео. Пика. То ни е новена правична мео, кај имам се дај, то е катастрофа и издаја. И ше енкрат понавлам, ви сте тисти ки сте одговорни, ка сте ви спорожили целотен арбитражни постопек. Говорили сте да е тоа ваша највеќа политична, помемна задел. С часом се во показало, се е тоа зло помемно. Мене дружи, во мене часовнем обдобно ни кери, ни гдар, нисо ни